И здраво на сите, добро дојдовте на ова видео. Значи, преска станав спини, завршив некоја работа во Дискорд со фановите. Кој сака да влезе во Дискорд, ќе ви пуштам линк во дескрипција. И отворив Кик, имате во каналот, значи во линкот, кај шо ми Инстаграмот и Кикот е, Кик таму е. И давајте фолов во 120, 100 или 120 фолов, правам лајв. И тоа. Значи, денеска ќе му ѕвонам на другар ми и да спрема кафе и да седиме. И сега ние му ѕвониме. Поздрав, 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 поздрав. Ајде. Еве, значи, сме тука кај Хусеин, покажи се, брат. Еве сме сега, пиеме кафе, покажи кафето. Пиеме кафе. Мало дете пие кафе. Малолетен сум, а пијам кафе, не е добро. Е, тука снима Шутка. Без лопте кренуо на баскет. Yes, I'm in energy. Не знам да пеам јас тоа. Ставете лайк, сабскрајб. И тоа, уште малце ќе идеме, ха? И после ќе идеме во парк да гледаме ситуацијата, дали има ѓобре, па да го собираме за видео, да ја помагаме малце Шутка. И ќе гледаме кај има ѓубре, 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 ѓубре. И после од таму ќе идеме да си купи другар ми за јадење. После од таму не знам што ќе правам, а после треба, имам некоја работа да идам. И Роберто ми прати говна. Што се, не смеам тоа да покажам на видео. Роберто, кога ќе дојдеш во Шутка, ќе правиме бокс меч ја и ти, кога ќе го гледаш ова видео. Е така. И Јо. После ќе идеме да се шишаме, не сме шишани, а утре е Бајрам и да си купиме некои ствари и тоа. Се гледаме. Па! Еве сме паркот. Костири. Костири, е. Значи, тука ништо нема ѓубре, значи ништо, ништо, ништо нема ѓубре, снимај. Сега ме мрзи, значи, да идам до доле, да гледам паркот, ама покасно малце ќе поминам со мотор со Хусеин и да гледаме дали има нешто ѓубре. И утре ќе го правиме видеото, а денеска ќе снимам влог, а друг видео ќе има како го чистам паркот. Сега идеме да купуваме за јадење и тоа. Па! Пемачкаја, еј! Ей, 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 брат! Ей, брат, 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 бе! Брат, ле, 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 ле. На, ма си као вейп. Суски? На, не фино ти си као вейп, го види. Е, ма пуши, на, не фино ти пуши на вейп. Што ќе кажеш, бе? Од кај си? Во Шутка, во Шутка. А. Значи, ова видео го правам сабајле рано наутро. Сатот е 7:30, мислам. Чекајте. Ја, чекајте. Што ми скача ова, е? Е. 7:35. Идеме да јадеме бурек со другарчето Ајет. Ќе се најдеме горе. Тука ми е блиску. Идеме сега. Ставете лайк, сабскрајб, шер, коментар. И тоа. Кога ќе стигаме, ќе ви снимам. Ништо, скроз нагоре е затворено. Сега ќе идеме во центар да гледаме дали е отворено нешто, пошто е рам. И овој другар ми не сака да збори со нив албански. Да прашува, пошто албанците од школа, значи, се прва смена, а ние ромите сме втора смена. И му викам: „Збори на албански“, он не. Он му кажа: „Фоле бе, шип ти.“ Како му кажа? Да, бе, така кажа. А фол шип? Па, бе. Не можам да зборам, брат, многу е ладно. Ладно е многу, многу е ладно. Уште малце ќе гледате видеа во Охрид, за еден месец, две. Ќе гледате видеа во Охрид. И со Ајет ќе го земам Ајет со нас во Охрид, може ли? Ќе видам, брат. Ќе го земам Ајет со нас во Охрид, снимаме со Ако може. Еве вака, ваков мотор многу добар. Како Роберто што вози во Тајланд, ама не, овој, како Роберто што вози во Тајланд, тој е поголем, а нешто вака слично е. Тоа, кога ќе стигнеме во старт, ќе се гледаме. Пау! Значи, во бурекчилница сега ќе купуваме за јадење. Тука во пазар, во Шутка, значи, тоа бурек. Значи, во ова бурекчилница, значи, ја отмарно ја. Имаше ми се до таму. Тука може да идеме така? Слободно. Да реш тука камера. Да, сега ќе идеме. Друго? Друго ништо. Има тука некоја дуќана вака? Што? 500. Фала. Тебе? Само малку. Сега ќе седиме и на вас, фала. Сега ќе седиме тука. Како се сеќаш ти, брат? Те снимам малце. Без лопте креnuo на баскет. Успут сам свратио у Ајде, сега ќе пробаме, момци, семит погача. Како си ми, бурек купи ти ујутру, пример ти даем. Добро. Седни сега. Чекај за тамно. Седни сега тука, брат. Кај да ставам камерата? Камерата? Дај ми ја камера. Не, бе, не, не, пушти тука, е. Уште ете таму. Е, и супер. Plako sam svoju travu, svoju travu. Uplako sam svoju travu, svoju travu. So guys, we just finished our food. Now we are gonna go to the stores to buy something, you know, to drink. And then I don't know what we're gonna do. Finish. Камен покасно. Океј, си јадевме, купивме за пиење и сега си идеме дома. Ох, ќе пукнам. Јадев, па пиев и стомакот. А, катастрофа. Е, кога ќе стигам дома, ќе јавам. И здраво, дечки, значи, денеска, значи, се бајнаме и се храниме многу здраво. Значи, денеска ќе трчаме, ќе јадеме салата. Значи, секој ден, значи, ќе трчам, више ќе правам диета, значи. Значи, да ослабнеме малце, гледајте што сме. Значи, не може. Кевин тука е со вас, Кевин vs The World, ставете лајк, сабскрајб, шер, коментар. И, значи, иде најјак видео, значи, пропаднавме многу, многу, значи, да се дигаме пак, да покажеме кој е тата на YouTube-от, брате. И се гледаме. Поздрав до Роберто, Чичо Бајрам и тоа. Што ме снимаш, бе, брат? А? Брат? Да ти го клавам на врат. Што ќе снимаме денес? Денеска ќе пеам пак исто мојата песна. Сакам, значи, да вадам песна уште малце. Кога ќе дојде Роберто, ќе идеме на студио, ќе правиме спот. И малце да ја пееме. Ја знаете, значи, и ај. Шој? Може. И Бразилка и калѓама таро тапти. Упраман дека мере хем апарати. Кергјум парете вас да во не воспрати. Ки шутка живи да ватри тано мог пати. Не ви тракама за тано о Роберто. Позната ки шутка хем ко цело свето. О ѓувла мангена масу си јум гето. Ко YouTube ме пале јулем прво место. Ту молим ај комо споти. Возинава акава бисар пилоти. Манџане нама оритко хемо боки. Поздрав, чао, хетеренге ти не сарек смоки. Кеви Роберто, познато ки махала хем ко цело свето. Европа господини, а ки шутка гето. И ја даре саја ака на моредо. И Бразилка и каѓама таро такти. Упраман дека мере хем апарати. Кергјум парете вас да во не воспрати. Ки шутка живинава, а да те тано мо парти. Не ви така маце тано о Роберто. Познато ки шутка хем ко цело свето. О ѓувла мангена масу си јум гето. Ко YouTube ме пале јулем прво место. Ту молим да ај комо споти. Возинава акава бисар пило. Се цела ноќ, сега ми се гладни и мене ми се спие у курац. И Шило, кај ќе идете сега? Да купиме. Ајде, да купите. Да купиме. купиме. Чао. Ево на сите, добродојдовте во Кевмидо, така? Како пушани сме, не се. Одиме сега да пазариме нешто во дуќанот. Да одиме со Кевин. Да јадиме прво. Да одиме тренинг. Ќе сниме он све. И тоа. Нема што да правиме. Ќе гледа он со другар му, ќе снима нешто он, некакви работи. Не знам, јас со Чичко Шило сум тука. Па ќе се чуем. Чао. Сме отворена дуќан со Шило, сега одиме горе. Па ќе гледам дали и таму е отворено. Да, ја, не сери. Ќе гледаме дали е отворено и таму. Ќе одиме таму, ќе купиме. Ќе ви снимам све што ќе земаме, што не. Па ќе се чуем. Peace out. Еве, значи, најдовме отворена дуќан. Тука земавме компири. И друго не знам што ќе земаме. И друго што ќе земаме? Чичко Шило. Што ќе земаме? Се отвора тука на добра дуќана. Све има тука. Кој сака бујрум, стварно ќе написи, како Фантом го знаете и вие. Ето тука кај Фантом, све ќе најдете. Чао. Значи, и ние најдовме дуќана. Сега одиме дома да зготваме. What the fuck? Ќе ви снимаме како Готвиме. Готвиме, брат. Јас и Шило. Па ќе гледаме дали може и Кевин. Шило магазин. Може и он Кевин да направи. Сега одиме дома. Што ќе направиме, Шило? Значи, како не знаеш? Не знаам, бе, дете, мал, а се фали дека знае да готви, компири да прави. Кој не знае да Не знам, компири? Јас да готва. Е, кој ќе готви сега, јас ли? Па ти? Јас. Цел живот само јас готвам. Лале! Чао! Убава идеја. А добро, чаленџ е тоа што користа. Цел ден, 24 сата, да трошиме, јас и Кевин. Еве, и не мора Шило, он не ќе троши 400 денари. Ама, не 400, еве 200 денари, цел ден, да јадиме, да трошиме само 400 денари. Разбираш? Што е поентата? Ето ова. Ќе гледаме сега кога ќе се договориме. Денеска да го направиме тоа. Јас и Кевин. Јас и Шило, брат мој. Ќе направиме цел ден. Цел ден. Со 200 денари, what the fuck. Со 200 денари да преживуваме. Па да, за едно пат ништо кажав, правим. Гледаме, чао. Еве сме тука. Со Чичко Шило. Поржаме тука, види шо направи, море дечко. Сите ги стави. А вриштите? Вриштите, еј се темнува. Денеска сум со Шило тука, отиде Кевин да земе некако телефон со другар му. Значи, видеото јас ќе го одјавам. Јас. А он само ќе едитира. Јас ќе го направам цел видео. Па ќе дојде и он, ќе сними. 24/7 со 200 динари. Како преживуваме. Двајцата ние, сега да јадиме леб и да го почнам видеото. Plako sam svoju travu, svoju travu. Poplako sam svoju travu, svoju travu. Pitali smo starog Rastu da li ima za smotači.